Ние не сме дел од длабочување на кризата, како Алијансата за албанците, него сме дел од решението на ова криза, која се случува денови. И не гледам причина зашто господинот Ханда зборува со нас за санкции и така натаму. А верувам дека тој треба да зборува за санкции и тие работи со тие што секој ден работат за да имаме криза, бидејќи повеќе од јасно дека, нели, постои едно правило дека хаосот го контролира тој што го создава. И во овој случај, тие што го создават овој хаос гледат начин за да си бегат од одговорноста што треба да го дават пред правните институции. И мислам дека јас побарав од него за во никој случај Европската Унија да не крене раце од Македонија. Единствениот пат, добар, и кој има перспектива за граѓаните на Република Македонија е патот кон Европска Унија и НАТО.